Уште една среда резервирана за вашиот омилен урбан магазин. Оваа ќе биде малку поинтересна и поинаква за разлика од секоја претходна. Овој пат, она што во кинескиот ресторан се случува за затворени врати, имате можност да го видите на лице место. Како се презентира највкусната храна? Нешто и во знакот на кинеската нова година, во знакот на мајмунот оваа година. Тоа што ќе го видите во приложение ќе биде само накратко. Останете со нас. Станува збор за една нехируршка, неинвазивна метода. Значи, тие тешко подлежни зони на слабење, како една солидна опција е самата хемиска липолиза. Како ја спремаат храната, ќе ви го доловиме моментот во разликата во европското и кинеското спремање. Спремањето со сатар. Еве како на површината на палачинката става марула, тутар сир, тоа е компир на ленти. Lumenis Lightshare е компанија која што го даде до сега најдобриот ласер во светот. Тоа е диоден ласер кој има најдобар резултат. Со доктор Наталија Јорданова Траевски од дерматовенеролошката ординација Skin Solution разговараме на тема хемиска липолиза. Докторка Наталија, хемиска липолиза, што значи тоа? Хемиска липолиза представува медицинска процедура за топење на масни наслаги. Станува збор за една нехируршка, неинвазивна метода, каде што целта ни е во определени делови од телото, каде што тешко можеме да постигнеме резултат, тоа е редукција на масните наслаги со други процедури, например со интензивни физички вежби, со диети. Значи, тие тешко подлежни зони на слабење, како една солидна опција е самата хемиска липолиза. Не се препорачува како опција за слабење на целото тело, туку само на тие зони, како што кажав, кои што тешко можат да ослабнат. Медицински третман се работи со инјектирање на мезококтел во самата хиподерма со едни микроинекции. Целта е да се инектира до хиподерма, затоа што реално самите масни наслаги, тоа мастоцитите, се сконцентрирани точно во хиподермата. Се третираат различни регии од телото, но најчесто третирани се бутини, стомак и задник. Подеднакво успешно може да се третира и машки и женски пол. Самата хемиска липолиза има депо ефект 72 часа, што значи од самиот третман кога веќе ги изведуваме тие микроинекции, во наредните 72 часа е тој интенсивен третман на топење на масни наслаги, каде што се редуцираат мастоцитите преку уринарниот тракт. Тоест, многу е важно тие 72 часа да пиеме доволна количина на течности, тоа под формата на минерална негазирана вода, за да можеме да ги сфрлиме преку уринарниот тракт самите мастоцити и во тие 72 часа колку што трае депо ефектот на хемиската липолиза. Исто важно е да сме подготвени дека можеме да имаме една болка, мускулна болка, посебно кога се третира регијата стомак. Значи, чувството е точно како да сме направили 1000 стомашни. На вистина, да, значи таква болка се чувствува, а кај определен број на пациенти до 72 час може да има и слаб оток. Така. Иако во текот на излагањето рековте дека кога нешто друго не успева, мисля че и не така рековте, тогаш употребуваме хемиска липолиза. Точно, кои што тешко можат да ослабнат со некој друг третман. Зашто сепак станува збор за хемиска липолиза, значи овде има определен број на максимални дози, тоест од 5 дози повеќе не смееме да аплицираме, затоа што можеме да доведеме до некоја контраиндикација. А самите дози, една доза е со површина 8 на 10 см, значи тоа сепак не е многу голема површина, така да максималниот број што може да се истретира во една сесија е 5 зони, 5 регии со површина 8 на 10 см. Така да сепак мала површина може да се истретира со овој метод и од тука веќе мора да се следи, значи сите принципи кои што треба да се спазуваат за хемиската липолиза, за да не доведеме до некоја контраиндикација. Затоа велиме зони кои што тешко може да ослабнат со некој друг метод.
Така, мала рековте зона може мала содржина да се третира, меѓутоа кој е резултатот уште попрво за третирање? Веднаш после самата апликација на микроинекција. Не првите 3 дена, тоа е 72 часа додека трае депо ефектот, резултат нема да видиме. Напротив, тогаш можеме да дури ви кажав и слаб оток да се види и мускулна болка. Веќе од 72 час натаму, кога се почнуваат максимално да се елиминираат мастоцитите, тогаш чувствуваме редукција во волумен. Значи не се ослабнува во килограми, туку редукција во волумен на третираната регија. Така, морам да ве прашам, ми звучи слично како ултразвучна кавитација. Што е разликата помеѓу хемиска липолиза и Разликата меѓу хемиската липолиза и ултразвучната кавитација е што кај ултразвучната кавитација се работи со вакуумска ултразвучна кавитација и со ултразвук, значи комбинација од двете методи. Ова не е толку инвазивна метода и може да се работи на повеќе зони. Самата ултразвучна кавитација можеме 3 регии наеднаш да третираме во еден ден, да речеме регија нозе, цели нозе, регија рате, така да она не е толку инвазивна и слободно може и еднашка неделно сепак се прави. Но хемиската липолиза, бидејќи се работи со микроинекции кои што одат до хиподермата, тоест до последниот слој на кожата, тоа е поинвазивна процедура и затоа се препорачува, значи, за вакви тешко ослабливи регии. Меѓутоа е поефикасна во тој дел. Поефикасна, да, значи за зоните кои што тешко можеме да ги ослабнеме со друга, но ако на пример има опција да го редуцираме вишокот на масни наслаги во определена регија со еден од другите методи, да речеме криолиполиза или ултразвучна кавитација, прво би пришле кон тој метод на третман и веќе има зони кои што навистина тешко се редуцираат, тука веќе генетски, нели, особено годините, тука веќе во сила влегува самата хемиска липолиза. Така. Може ли да се комбинира со некој друг третман? Да, со тоа што првите 72 часа од кога ќе се изведе самата хемиска липолиза, не се препорачува никаков друг третман. И самата максимална доза на апликација, како што кажав, се 5 дози. Ако се случи, например, да третираме повеќе регии или станува збор за стомак кој што навистина е голем и треба да аплицираме 5 дози наеднаш, во тој случај повторно хемиска липолиза би можеле после 2 месеца да направиме на истата регија. А кога сме кај возраст, има ли некои ограничувања? Рековте мажи и жени може подеднакво, меѓутоа во возраста? Не, значи слободно може да се третира подеднакво и машкиот и женскиот пол, значи ако има индикација нормално, нели, масни наслаги кои се сконцентрирани и тешко се подложни на друг метод, тогаш доаѓа во предвид хемиската липолиза, слободно се работи без ограничување. Само кажам дека треба да се припазуваат, значи, некои работи и сепак максималната доза на апликација на самиот коктел. Што е тоа што треба да се припазува? Има ли нешто што не треба да прават пред третманот и после третманот? Освен што рековте други третмани да не прават. Други третмани да не се комбинираат, исто така тоа што треба, како што кажав, наредните 72 часа дур трае депо ефектот да се пие голема количина на вода. Што е многу важно. Многу е важно навистина за да може тие мастоцити да се елиминираат преку уринарен тракт. Воспротивно, има веројатност мастоцитите да се закачат едноставно на хепаро, тоест на црниот дроб и од тука веќе да доведеме до зголемување на липидниот профил, тоест на холестерол и на триглицериди. Сепак не е пожелно таква контраиндикација да направиме, затоа се препорачува пиење на доволна количина на вода. Така. Други некои контраиндикации, несакани ефекти? Несакани ефекти, како што споменав, значи слаба мускулна болка што се чувствува и кај некои пациенти едем, тоа е оток, а контраиндикации, значи бременост и доање нормално, но и малигни заболувања, како и кај категорија на пациенти кои што имаат веќе проблем со липидниот профил, за да не се едноставно да не се ризикува да се зголемат холестеролот или триглицеридите. Така, инаку секој друг кој што ги нема овие проблеми, контраиндикации, може, ако што има потреба да го направи, треба да го направи. Или јас ќе кажам за оние кои што не може да прават по 1000 стомачни, како што кажав, овде нема да прават ништо, само ќе лежат, се ќе направите вие. Точно. Така, ви благодарам, доктор. Благодарам и вам. Кинеската нова година, која оваа година беше на 8 февруари, е најважното и најрадосното случување за кинескиот народ, засновано врз традиција и историја долга речиси 4000 години. Традиционалниот кинески календар е лунарен, што значи дека времето се мери по движењето на сонцето и месецот. Датумот на почеток на кинеската нова година е различен секоја година.
и варира според григоријанскиот календар, но обично е помеѓу 21 јануари и 20 февруари. Оваа година е година на мајмунот, деветото животно во циклусот. Според кинеското верување, луѓето родени во годината на мајмунот се интелигентни, мудри и друштвени, но често и непослушни. Лесно владеат со многу вештини, но се помалку арогантни и темпераментни, што понекогаш тоа им пречи во напредувањето. Лунарна или кинеска нова година се смета за најголемо движење на луѓето на планетата. За милиони од нив кои работат далеку од своите домови, ова е традиционална прилика да одат во своите куќи. Овој празник се слави во континентална Кина, на Тајван, Кореја и Виетнам. Цела Кина и местата каде што се слави кинеската нова година веќе се украсени со традиционални украси. Секоја улица и зграда е накитена со пригодни црвени украси, бидејќи црвената боја се смета за добра боја која носи успех, среќа, богатство и просперитет, а може и да ги оттргне злите духови. Црвената боја е традиционална боја на Кина. Кина во следната недела ќе биде буквално блокирана, а многу жители на загадениот Пекинг веќе се отидени кон своите празнични дестинации. Се очекува само во Хонг-Конг оваа недела да поминат 8 милиони луѓе, повеќе од колку што има жители. Добро вечер, добре дојдовте. Ви благодариме што дојдовте во овој ден да бидете дел од овој многу значаен чин за нас. Денеска ќе ви ги представиме нашите готвачи на нивниот професионален начин како ја спремаат храната. Ќе ви го доловиме моментот во разликата во европското и кинеското спремање. Спремањето со сатар. Сега ќе ја спреми кинеската салата. Ова е разликата во сецкањето на краставицата. Додека во Европа све се ренда, кинезите веруваат дека рендето не е корисно и не е здраво, све сецкаат со сатар, со тоа ги сочувуваат сите витамини во салатата. Кинеската салата се состои од краставица, морков, нуделс од вид кинески грашок, црни и бели кинески печурки. Црните и бели кинески печурки се ушите на дрвото и сребрените уши. Во времето на кралевите верувале дека бидејќи кинеските печурки се многу здрави, кралевите ги подарувале на своите бербери за прочистување на дигестивниот систем. Покрај оризот, кинезите обожаваат и нуделс. Има неколку видови на нуделс. Нуделс од зеленчук, нуделс од компир, нуделс од брашно и нуделс од ориз. Во кинеската салата го имаме нуделсот од вид кинески грашок. Ова и времето и брзината на самото спремање на салатата. Толку време му беше потребно за да ја спреми кинеската салата. Сега ќе ја спреми салатата со реколци. Реколците се производ од грашак што ние го добиваме во свежа форма, а тука го ртиме. Грашакот во специјални садови на специјална температура нашите кувари го ртат одредено време и со тоа кога ви го приложуваме ви даваме свеж производ. Рекулците се здрави за крвната слика. Ова е салатата со рекулци. Сега ќе ја спреми салатата што е голема конкуренција на кинеската салата, тоа е салатата со кикирики. Таа салата е позната како чин серентор, содржи кикирики, содржи компирчиња сецкани многу тенко, зелка и кромит. Самата салата е многу вкусна, има специфичен вкус и е многу здрава, бидејќи кинезите веруваат дека апетисаните се многу битен дел за здравјето на организмот.
Оваа салата е спој на топли и ладни зеленчуци. Сега ќе ви ја представиме салатата со морски алги. Морските алги ги добиваме во сува форма и се ги чуваме така се до моментот додека не ги нарачате. Кога ќе бидат нарачани од вас, ги ставаме во топла вода, при што ја добиваат оваа форма. И во комбинација со морков и лукче ја добиваме салатата од морски алги. Тоа е за луѓето што обожаваат морска храна. Кинезите веруваат дека морските алги се добри за кожата на телото, за убав сјај и се препорачува за женскиот пол, бидејќи спречува појава на врчки. Без лукче? За да немаат врчки. А сега како еден од многу обичен на збор, а многу битен дел, спремањето е чипсот од компири. Свежиот компир го сецкаат на специфичен начин, на многу исти парчиња, со тоа што ако го исечат подебело ќе биде како помфрит, ако го исечат потенко ќе изгори. Они го сечат со иста форма за да биде правилен чипс од компири. Тоа ја покажува нивната способност за работа со сатар. Мислам дека ви се допадна тоа како работи со сатарот и колку знаат правилно и точно да го направат тоа. Сега ќе го спремиме чипсот и ќе пробате да видите колку е вкусен. Благодарам. Ова е женшен, познатата ракија во Кина. Содржи корен од женшен, што дава долки убав живот. Содржи гоџи кои даваат енергија на телото. Има корен од делен, реши, рогови од делен и од неодолливото овошје. Женшенот е корен кој што расне во планините на северна Кина. А сега за кратко ќе ви ги представиме новите теста, што се новиот специјалитет што го имаме пред неколку месеци во нашата кујна. За кратко ќе дојде кинеската готвачка да ви ги прикаже нашите нови теста. Пред се да ве запознам со нашиот готвач, ова е Јин Цао, кој што кај нас е веќе 3 години. Од својата 14 година има посетувано школа за готвач, за да може волку млад да знае да сецка така умешно. Не знам колку имавте можност да го видите начинот на сецкање на зеленчуците. Значи, сакавме да доловиме да доловиме разликата во спремањето помеѓу кинеската кујна и европската кујна воопшто. Бидејќи е многу битно, често нашите посетители велат дојдовме да јадеме во кинески ресторан, а гледаме имате наши зеленчуци. Па како е ова кинеска храна? Значи, сакаме сега тоа да го доловиме тој момент, бидејќи начинот на сецкањето на краставицата не е со ренде, видовте дека е со сатар. Од кои причини е со сатар, ви објасни нели Бети, бидејќи веруваат дека краставицата ќе мириса на металот од рендето и дека сочноста зеленчукот ќе ја изгуби на тој начин. Меѓутоа, кога е вака сецкано, на дното на чинијата воопшто нема сос од самите зеленчуци, туку сосот е од кинескиот сол и од кинескиот зејтин од сусам. Кога сме кај комбинацијата на зачините, во оваа салата, која што е многу позната во текот на нашето 12 годишно постоење, специјални и специфични се нудлсите. Често велат, па јас не сакам да одам во кинески ресторан, само ориз ли ќе јадам. Освен ориз, кинезите обожаваат и нудлси. Во Кина има многу различни видови на нудлси. Нудлси од грашак, нудлси од компир, од брашно. Меѓутоа, овој тип на нудлси, иако се бели, се од вид на кинески грашак, бидејќи претежно ги користи женската популација за диети. После породувањето,
И како ние, така и жените во Кина внимаваат на своето тело и се хранат со ваков тип на нуделси, кои што само свежи се употребуваат во салати и во супи. Ваков тип на нуделси не практикуваме да ги пржиме, бидејќи тие не може да го примат сосот и зачините. И да ставиме сладко кисел сос во нив, сосот ќе падне на дното на чинијата, а самиот нуделс кој ќе окренеме со стапчињата повторно ќе биде сув. Во однос на оваа салата не смееме да го запоставиме вниманието на црните кинески печурки, кои што, нели, како се викаат, ви кажа Бети, ушите на дрвото. Зошто? Бидејќи растат на дрво и формата е како ушна школка. Затоа и го добиле името ушите на дрвото. Меѓутоа, кога печурките ние ги добиваме во сува форма, се што увезуваме од Кина, како печурките, така морските алги, практикуваме да биде во сува форма, од причина да бидат свежи и да не попримаат од миризбата доколку се маринирани би имале вода, нели? Таа вода со тек на време станува покисела и може да го уништи оригиналниот вкус на специјалитетот. Например, ако ги ставиме, тие се маринирани и ги ставиме во салата, може салатата од солена да ја направат кисела и да се изгуби автентичниот вкус. Затоа, кога гостите кај нас ќе нарачаат салата кинеска, ние сувата печурка ја ставаме во топла вода, таа се отвара и веднаш свежа може да ја комбинираат со салата или со главно јадење. Често се случува доктори од државна болница да пратат кај нас луѓе кои што имаат развиено метастази на рак, за да им дадеме црни бели кинески печурки за да ги спречат метастазите и за прочистување на дигестивниот систем. Често се случува да јадеме и после тоа да чувствуваме тешкотија, да уждригаме, нели, да не можеме да се смириме, да не можеме да заспиеме. На сите што имаат проблеми со варењето на храната или проблеми со желудникот, практикуваме, им ги препорачуваме овие печурки, бидејќи сега кога бев ова лето во Кина, во сите продавници за здрава храна, печурките беа навистина присутни како лек, не се само како додаток во храната. Што се однесува до салатата од морски алги, тоа е вистинска бомба и решение за кожата на жените. Мојата свекрва, ќе имате можност после да ја запознаете, кога на лице место ќе ги прави пелмените, често кога доаѓа да не посети нас тука, во куферот секогаш се има морски алги. Пред ние да одлучиме да ги увезуваме и да правиме салати, секој нејзино доаѓање тука беше пропратено со морски алги, од причина што вели дека после 1 месец од неконзумирање на морските алги, чувството на кожата нејзино, она се чувствува дека е друго. Не е мазна, ја чувствува кожата сува, значи ги измазнува брчките и ја прави кожата мазна и глатка. Затоа и ние од таа причина ја донесовме оваа салата од морски алги кај нас, која што за сите оние што сакаат вкус на морско, не сакаат риба да јадат, а сакаат да дојдат само на предјадење или на чајче, може да се искомбинираат салата од морски алги и доколку не ви смета малце шмек на лукче. Бидејќи кога ќе се стави лукче во оваа салата, го побива оној вкус на морската алга која што можеби на некој му смета. Не е ништо страшно, секој што обожава риба може да ја јаде оваа салата. Кога сме кај златно-сребрената салата, тоа е нешто што е вистинска конкуренција на кинеската. Пред да ја ставиме во нашето мени златно-сребрената салата, која што е комбинација на топли и ладни состојки. Златно-сребрена го добила името поради боите на златно и бело. А топлите и ладните состојки, ладен е кромидот и зелката, а топло е чипсот од компирчиња. Видовте ли како готвачот со сатар го успеа свеж компир да исече толку ситно со сатарот, што еве дури јас со стапчињата која ќе го фатам, колку може, јас можам да го фатам, меѓутоа колку може вие да го видите. Тоа е всушност еве, не можеме да го одвоиме убаво. Нели? Морковот, зелката, еве го компирчето. Доколку ние ако не кажеме дека има компир, често од гостите и не знаат дека јаделе чипс од компири во салата. Меѓутоа, чипсот од компири топол во комбинација со кикириките, кои што се пршени во вок, тава и свежи, даваа таков шмек на салатата, кој што велат гостите, мене не ми треба да јадам главно јадење после ова. Затоа ние предлагаме, јас големивме нашата понуда со салати, бидејќи сите знаеме дека сега обрнуваме внимание повеќе на здрава исхрана и на тело да бидеме сите витки и затоа предлагаме повеќе салати. Кога сме кај јака крвна слика и сите оние што имаат проблеми со крвотокот, не смееме да не ги пробаме ракулците. Ова се наше лично производство. Еве ги ракулците.
Значи, грашакот, еве малце ќе фатам повеќе, еве ги. Значи, грашакот го увезуваме од Кина. Таков грашак кај нас не постои. Меѓутоа, кога ќе го ставиме во сад со вода на одредена температура, тој почнува да рти. Ртат ракулци. Ракулците се свежи, а на ниво на Македонија никаде не може да се најдат. Тоа е посебна техника на ртење која што ја знаат само некои готвачи. Моравме ние да донесеме готвач кој што знае да ги рти ракулците. Бидејќи, велат кинезите, само една шака во текот на неделата да изедеме ракулци, крвната слика на природен начин ќе ја подобриме без да применуваме апчиња кои што штетат на желудникот. Затоа оваа салата ја практикуваме да биде комбинирана со малце пикантен луд сос, бидејќи на тој начин ракулците сами по себе немаат вкус, немаат мирис. Меѓутоа некој што вели нешто ми крцка, а не сака да го чувствува, да ја чувствува таа крцкавост, ние велиме ќе ставиме пикантен вкус малце и пикантното отвара апетит и не залажува да јадеме повеќе, а да не мислиме нели дали крцка или е меко. Ова се салати кои што не можат да ве одвратат, немаат мирис, немаат вкус, а се многу здрави и сите се за различна намена и на свој начин се различни една од друга. Често практикуваме во мали порции да се комбинираат, доколку е поголемо друштво. Затоа сега ја донесовме оваа маса, бифето, каде што секоја недела ќе правиме бифе и целото наше мени, оние јадења што се најпопуларни и нашите нови специјалитети во мали количини ќе им овозможиме на гостите да си пробаат една традиционална северно-кинеска кујна, за да видат дали воопшто може да комбинираат, да конзумираат ваква храна. На наше подневие често луѓето имаат верзија во конзумирање на кинеска храна, меѓутоа Северна Кина се граничи со Русија, каде што многу работи со текот на годините попримиле од Русија. Што значи тоа? Температурите во ова време годишно зима во Кина достигнуваат до минус 30 степени. Каде што кинезите во Северна Кина гледате, јас сум на штикли колку е висок, знаат да видат високи, крупни и кога ќе одат во Јужна Кина на посета, знаат да ги гледаат од високо, нели да прашаат од каде сте вие, значи се разликуваат во раст, се разликуваат во храната, во обичаите, во начинот на мезење. Кај нас во нашиот ресторан зошто сервираме во големи чини? Зашто во Северна Кина е така, а во Јужна Кина се сервира во ова. Меѓутоа и растот на кинезите е друг. И затоа кога од Северна Кина ќе одат во Јужна Кина, велат леле побрзо да се вратам дома. Како што ние велиме нели кога некогаш ќе не однесат во некој ресторан каде што јадеме патка или некој работи глава од патка, нешто чудно, кај што не ни го објасниле и практикуваме да јадеме во Макдоналдс, толку има разлика од Северна и Јужна Кина. Можеби и затоа нашето 12 годишно постоење е успешно, бидејќи допирни точки има македонската кујна со вкусевите на северно-кинеската кујна. Кинезите од Северна Кина јадат пикантно, јадат луто, јадат покалорична храна, практикуваат многу свинско месо, свежо, пилешкото не. Зошто не пилешко? Бидејќи ако е стек е замрзнат. Се што е замрзнато не практикуваат да го користат. Ако е морски плодови, да се свежи морски плодови, да не е замрзнато. Затоа, после презентацијата на салатите, сакам да ви објаснам за ракијата од женшен, која што обично ја препорачуваме во комбинација со салатите. А ракијата од женшен, да влезете во кинески ресторан, да не ја пробате е навистина штета, бидејќи тоа е лек за долговечност. Сега ќе ми ја донесат и ќе ви објаснам што состои женшенот. После мојата презентација со ракијата од женшен ќе настапи нашата готвачка која што се вика Туликсија и веќе 2 месеци е кај нас. За прв пат после нашето долгогодишно постоење решивме да ја зголемиме нашата понуда и освен на готвени јадења да одиме и со тестенини. Бидејќи мојот последен престој во Кина бев запрепастена од вкусните специјалитети кои што беа направени. Пелмени можеби сте пробале во нашиот ресторан. Меѓутоа во Северна Кина освен пелмени кои што сега ќе ги презентираме, има и многу други различни тестенини кои што на вкус малце наликуваат како бурекот кај нас. Во прв момент, меѓутоа не ствараат киселини и немаат такви адитиви и додатоци во тестото. Нашата готвачка не знае да готви на воктава, таа е специјалист само за тесто, бидејќи таму има различни бранши во готвењето
и пред вас ќе покаже како ги спрема ролцата полнети со месо, ролцата полнети со зеленчук, многу познатите стенини кои што веќе во Сити Мол, во нашите локали, во Рамстор и во Капитол, многу убаво ги прифатија гостите, се викаат Puatsai. Полнети се со спанаки со јајце. Еве го спанаќот мора да биде свеж, исецкан со сатар и се додава малку јајце за шмек, за да не биде малце соленко, нели да има вкус, и второто е ракчиња и тиквичка. Се употребуваме сезонско, доколку не е сезона за спанак и нема свеж спанак, ќе смениме, ќе ставиме нешто друго, меѓутоа никако не смее да е замрзнато, бидејќи откако ќе се одмрзне зеленчукот, пушта вода сам по себе и на вештачки начин го полни тестото, а кога ќе гризнеме, фактички внатре испаѓа дека нема состав богат. Еве го женшенот. Сега ќе ве запознам со една приказна, која што убаво е да ја знаете. Ова е коренот од женшен, познат на кинески реншен. Рен значи човек, шен е корен. Човек корен. Зошто човек корен? Еве му е главата, рацете, нозете. Наведум, ако убаво се загледаме, личи на човек. Значи, тоа е првата причина, физичкиот изглед, а втората причина е што во времето кога во Кина постоеле династии, луѓето шетајќи низ планините приметиле како во земјата има коренче. Пробале да го извадат, многу тешко се вади, утре дента викнале доктори и познати луѓе кои што се занимаваат со таа работа, коренот на лице место веќе го немало. Значи само во северна Кина, од каде што е мојот сопруг, само таму на тие планини го има овој корен. Приметиле дека коренот шета и затоа и го нарекле човек корен. Тоа е втората причина. Зошто кај нас коренот е врзан со конче? Бидејќи кога кинезите црвената боја, нивна традиционална боја, како што е украсен и нашиот ресторан, кога го врзале со конче во земјата, приметиле дека од тогаш престанал да се движи. И кога го извадиле од земјата, го употребиле во супа, во главни јадења, приметиле дека веднаш го реинкарира човекот, му дава сила. Значи сите оние што се болни од било каква болест ги станува од кревет. На времето кога уште не биле најдени лекови за многу болести, кралевите го користеле коренот од женшен за долговечност. За коренот од женшен и за рејшито, сега ќе ви го покажам рејшито, велат дека се вистинско злато во Кина. Тие две работи дури и не може да се купат. Еве го рејшито, кое што ја прави, ја гледате бојата на рејшито каква е, кое што може да ја сретнете во многу додатоци, суплементи за храна, сите оние што сакаат нели да створат имунитет, може да ги најдете, има кај нас веќе представништво за кинески додатоци, каде што во апчињата внатре има рејши и рејшито во комбинација со женшенот ја прави ракијата навистина да биде лековита. И бојата на ракијата гледате каква е, дел од тоа го прави рејшито. Меѓутоа, сам по себе женшенот не може да биде толку ефективен и јак, доколку ги нема сите овие работи што сега јас ќе ви ги кажам. На дното гледаме гоџи. Сите знаеме дека сега гоџито кај нас почнува да биде нели поприсутно. И е добро за крвна слика. Секогаш ние во чашката, ракија, кога ќе си нарачат гостите, ставаме и 3 гоџи и велиме да се изедат како кикиритка. Обично лекува болки во кичма. Вела дека од оваа ракија не може човек да се опие, ама сега доколку го испиеме цело ова, сигурно ќе се опиеме, меѓутоа велат наредниот ден нема шанси глава да не боли од ваков тип на ракија. И нешто друго што сакам да го видите, ова се вика личи на оревче. А се вика неодоливо овошје. Зошто неодоливо овошје? Бидејќи во времето кога постоеле кралевите го јаделе ова и биле неодоливи за својот харем од жени. Вистински афродизијак за мажите, кои што и ден денес го купуваат и на овој начин си прават ракија дома. Многу е густа ракијата, ставивме повеќе работи, нели, за да може да биде поефективна. Евеа морската ѕвезда. Дел од морската ѕвезда, кое што е навистина лек за желудникот. Сите оние што имаат проблеми, дури и поголеми проблеми со желудникот, после конзумирање на ракијата со морска ѕвезда во комбинација со рејшито многу помага. И сакам да ви покажам уште нешто кое што во прв поглед личи малце делува страшно на збор, меѓутоа кога ќе го видите не е така. Ракијата измешавме за да биде густа и сега кој ќе нарача
Вистинска бомба од витамини. Рогови од елен. Рогови од елен. Значи, роговите од елен во комбинација со неодоливото овошје е тоа што кралот на времето го употребувал за да може да го има харемот. Гледате дека роговите од елен немаат влакна, зашто навидом кога ќе кажеме прв пат рогови од елен звучи како леле сите цели рогови ставени внатре, меѓутоа кинезите нашле начин ова машински да го обработат и еве гледате како изгледаат, само пуштаат лековите својства и бенефитите ги има ракијата, ама не се јаде, зашто нема вкус, значи сепак е како лушпа. Значи, коренот од женшен во комбинација со реши, со гоџи, со морската звезда и со роговите од елен е она што ние го предлагаме, доколку некој нели сака да си дојде само на мезе со салата и не е многу гладен, тоа е она што ќе направи да се осеќа како да е во Кина. Ракијата од женшен, сега ќе почне ту лекција да ни објасни за да го покаже начинот на месење на тестенините, кои што почнаа да бидат многу обожавани од нашите гости и ќе прошируваме нашата плејада на тестенини, да видите како тоа го прави. Значи, наведом личи како палачинка, меѓутоа составот на тестото е правен на специјална машина увезена од Кина, која што е голема, може да ја видите во нашите локали во Рамстор и во Сити Мол, на лице место го прави тестото таму, кога гостите ќе си нарачаат. И нема јајца додаток и нема адитиви, тоа што го спомнав за да не ствара киселини. Одозгора става благо лут сос, кој што е нов сос во нашето мени, благо лут. Нашето мени е познато по еден специјалитет сладко-кисел сос, меѓутоа овој сос не е тој вкус, е друг шмек кој што ги прави овие ролца да бидат поинакви и интересни за нашите посетители. Нели треба да имаме секогаш нешто ново за сталните гости, да не им бидеме досадни. Еве како на површината на палачинката става марула, тутарсер, тоа е компир на ленти. Компирот на ленти, мислам дека имавте можност да видите како го сече готвачот жив компир со сатар и го прави да биде на еднакви делови тенок. Малце го пропржуваат во вок тава само 10 секунди, колку да влезат зачините во него и тоа е полужив крцка. Ставаме краставица и ги виткаме ролцата. Мастравот е богат и сочен, дури и не чувствуваме дека јадеме тесто, затоа што практикуваме филот да биде побогат и да се гледа, да се чувствува кој ќе се јаде. Тоа се ролца со зеленчук, а сега ќе правиме ролца со месо. Првото беше вегетаријанско, сега ќе правиме со месо. Може да биде со пилешко месо, може да биде со телешко месо. Јадете тестенини, а чувствувате леснотија. Тоа сакав да го доближам на нашиот народ, за да сватат дека во Кина кинезите не јадат само орес и нудоси. Редиме марула, ставаме патлиџан, за да добие свежина, да бидејќи има и месо, да не биде тужно, нели? Кога ќе има патлиџан, поинаков шмек имаат ролцата. Пилешкото месо е претходно малку пропржено во вок тава со зачин. Свежа краставица. Убаво, како го врти, убаво го стиска. И потоа со нож ги сече на половина. Секој што обожава пикантен вкус, сигурно ќе може да јаде да јаде овие ролца, бидејќи вкусот не е екстремно лут, само се пикантни. Нареден специјалитет кој што сакам да го видите, се тоа што го спомнав, тестенините со ракчиња и со тиквица, со спанак и со јајца, кои што се викаат poets I heard. Личат како наши питулици, меѓутоа да го видите начинот како интересно рачно ги полни и ја прави формата. Мирисаат многу интересно, многу вкусно и во тој специјален сат од кога ќе ги направи, малку само ги заруменуваме од едната и од другата страна. Прави топченца. Малце ги отвара. Сега ќе видите до кој степен ќе ги отвори да биде многу тенко тестото, за да не биде тешко за джвакање. До сега ги имавме само во нашите фастфудови, меѓутоа одлучивме и во рестораните да ги правиме, бидејќи за доручак често доаѓаат посетители кои што сакаат да јадат и месено. Сега правиме со тиквичка и со
ракчиња. Тиквичката, значи исто вака исечкана со сатар. Гледате каков е составот, толку ситно што дури не става во мисла да мислиме дека е низ ренде поминато или мелено, меѓутоа се е со сатар обработувано. Може да пробате дома да си направите, да видиме лесно, вака нели изгледа едноставно, само што вкусот на тестото дали ќе биде тој. И садот во кој што се прави да бидат навистина кинески. Еве како изгледаат. Ова е нешто што кинезите практикуваат да го јадат за доручек и сега уште еден специјалитет кој што не може да се замисли кинеската нова година без пелмени. Пелмените ќе ги прави мојата свекрва, бидејќи она е во пензија, меѓутоа бивши готвач. И за кинеската нова година секоја жена во домот подготвува пелмени. Сега ќе ви кажеме на приказна за пелмените. Низу од џелза. Свекрова ми посочи да ви објаснам зашто нашите готвачи не дојдоа овде да го спремат ова, токму она, бидејќи во Кина ова е традиција на жените домаќинки. Не е работа професионална за готвач, значи не е нешто што мора да си готвач за да го правиш ова. Како што ние дома си правиме кифлички, нели, месиме пита, на тој начин секоја жена во Кина, не постои жена што не знае да ги направи пелмените. Меѓутоа, вела дека мора да се прават со љубов за да бидат убави. Тоа е она што ги прави готвачите да се разликуваат по својата умешност. И гледате како прави топчиња, се полнат со состав, може да биде праси месо, ситно сецкано месо, никако мелено. Мелено не употребуваме во нашата кујна, бидејќи нели не знаеме тој што не го продава какво е меленото по квалитет, значи ситно сецкано со прас. Тоа е едниот начин на кој може да бидат полнети. Друг начин може да бидат вегетаријански. Вегетаријански претежно кинезите ги јадат вегетаријански зашто се многу полесни. Пелмените може да бидат варени и пржени. Варени однадвор се меки, а пржени однадвор се крцкави. Се служат во комбинација со соја сос и со лукче. Секој од пелмените треба да се намачка во соја сос и лукче со кинески оцет, за да може да го има вистинскиот шмек. Нешто интересно што треба да нагласиме е дека во Кина, кога ќе стават во тањер пелмени на софрата, гледаат пелмените да бидат во форма на пирамида високо. Ги редат така да бидат, значи, високо и веруваат дека колку повеќе пелмени собере во чинијата, толку наредната година за таа фамилија ќе биде поберикетна. Од причина што, сакам нешто да ви покажам, зошто касичките ги ставивме на масата? Зошто кинезите одлучиле баш оваа да биде формата на пелмените? Пари. Колку повеќе пелмени, толку повеќе берикет наредната година. Касичката богатство, значи не мора да биде пари, може да има нешто друго внатре. Меѓутоа е убав символ. И златно-црвената боја, нели нивната традиционална боја. Малички, 12 ставаме во една порција, доволно за да може 4 члена семејство да си ги подели и да проба. Ние практикуваме доколку никогаш не сте пробале да ги пробате прво пржените, зашто е крцкаво надвор, нешто што повеќе нас не привлекува, меѓутоа веќе нареден пат кога би дошле да си пробате и варени, бидејќи имаат поинаква леснотија. Тестото кога е варено и кога не е поминато низ зејтин, подиетално е. Поубаво. И пред да завршиме со целосната презентација, сакам да ви посочам некои од работите кои што ги ставаме во нашите специјалитети. Ова е бамбус, за да го видите сите. Омиленото јадење на пандата. Значи, ова е диетално, нешто што го користат жените, велат содржи 90% вода и сите жени после пораѓањето или оние што сакаат да одржат здрава фигура, можат количински да јадат салата со многу голема количина на бамбуса да не се здевелат. А заситува, содржи многу целулоза и многу корисна витамини и минерали кои што не можеме да ги најдеме на друго место. Затоа бамбусот нема мирис, нема вкус, не е зеленчук кој што може да не одврати,
а сепак чувствуваме, жвакаме и нешто јадеме. Тоа барем психички ќе делува на нас. Затоа и ние го ставаме во нашата топла салата пржени зеленчуци на кинески начин, кои што во својот состав имаат бамбус, шјанку. Оваа печурка не можеме да ја преведеме на наш јазик, бидејќи нема превод. Шјанку, гледате каква е црна, меѓутоа кафеава, нели? Меѓутоа за разлика од црната кинеска печурка ушите на дрвото, која што ви ја кажува во кинеската салата, оваа печурка е месеста. Црната кинеска печурка е крцкава. Како ја јадете крцка, а не се чувствувате најадени и заситени, додека оваа печурка е месеста и веќе чувствуваме дека нешто јадеме. Оваа печурка е многу ретка, исто ја користат против метастази од рак за многу тешки болести. И прв пат ние ја увезовме и кога ја ставаме во нашите вегетаријански специјалитети е нешто што за сите обожаватели на печурките многу им се допаѓа, бидејќи е многу мека и убава и ова што верувајте извлекува насмевка на нашето лице, корен од лотус. Коренот од лотус, велат секогаш кога ќе влезат во ресторан фамилија, корен од лотус прво за жените да се насмеат. Ова е нешто што го предлагаат за женската популација, за да не се лутат кога мажите малце повеќе ќе се задржат на софрата. И гледате како има дупчиња, интересно е, таков е природен. И кога ние го ставаме во нашите специјалитети, гостите не прашуваат, почнавте кашкавал да користите? Бидејќи наведум, гледате дупчињата, залажува, личи како кашкавал. Крцкаво е како краставичката, го употребуваат во Кина, навистина влијае на менталното здравје на човекот, бидејќи веднаш го крева расположението и е многу диетален. Тоа се овие работи што сакав да ви ги покажам, тоа се додатоци во нашата храна, кои што велат ако влеземе во кинески ресторан, што да пробаме нешто чудно, што не можеме да го сретнеме на друго место, а сепак да биде здраво, интересно и корисно. Тоа се некои податоци кои што сакавме да ви удостоиме да ви ги објасниме и јас пред се сакам да ви се заблагодарам. Ова е ден кој што кинезите најмногу го вреднуваат и го почитуваат во Кина, се многу носталгични и чувствителни. Може би бевте информирани на вестите дека сообраќајот во Кина беше блокиран од причина што сите имаа желба да стигнат дома за овој празник, да бидат со својата фамилија. И нашите готвачи, бидејќи немаме таква можност да ги пуштиме на овој ден да си одат дома, посебно беа погодени и доколку не дојдевте вие да го направиме овој ден да биде богат со луѓе, да направиме они да се чувствуваат среќни, весели, дадовме значење на нивната култура, дадовме значење на нивната техника и начинот на сецкање, верувајте ќе седеа со мобилните во рака и ќе мислеа на својата фамилија. Затоа ви благодарам многу што не дозволивте таа тага да ги победи. Супата е вкусно предјавење кое често го имаме на трапезата, без разлика на годишното време, а особено почесно место има во зима. Од таа причина ви нудиме неколку трикови како да подготвите вкусна супа. Посолете на секој чекор. Подготовката на супа е како зидање на кула. Секој ниво треба да биде цврсто за целата конструкција да биде силна. Така и со супата. Ако во некој чекор не е вкусна, тоа ќе се одрази на крајниот вкус. Без разлика дали пржите кромит, мелено месо или додавате обичен бујон, секој чекор зачинете го. Тоа не значи да претерувате. Додавајте сол и бибер во мали количини. Додавајте различни бујони. Пилешкиот бујон не е единствена основа на супата. Например, на супата со тестенини убав вкус може да и даде говедскиот бујон. Бујонот од зеленчук пак одлично оди со пикантно вариво, особено ако додадете кари. За крем супа од домати може да користите бујон од риба. Истражете го магичниот цвет на зачини. Куркумата не само што дава убава боја, туку дава и посебен вкус. Коријандарот пак на супата од зеленчук ја дава посебна арома. Куминот е препорачлив за супи со многу месо. Бел бибер, лук во прав, шарена сол. Изборот е голем. Не ја варете на висока температура. Без разлика колку ви се брза, варењето на супата на висока температура нема да направи кулинарско ремек дело. На супата е потребно многу внимание и трпение. Тоа особено важи за пилешката и говедската супа. Кога ќе почне да врие, намалете ја температурата и оставете ја полека да направи хармонија на вкусови. Закиселете ја малку. Јаболковиот оцет или сок од лимон ќе ја даде посебен вкус. Бело вино убаво се сложува со француската супа од лук, а пивото со пикантните супи. И најважно од се, пробајте сами да направите домашна, природна супа.
парчиња пилешко месо, изрендајте морковче, компир на коцки, ставете пашка на терен, можеби лукче или прас, секако кромит. Посолете, додете зачини, на крај изматете јајце и додајте макдонос. Ви требаат уште чинии, кутлача, лажици и празен стомак. На здравје! Со Милина Милевски, собственичка на Центарот за убавена силуета, разговараме на тема ласер за отстранување на влакна. Милина, иако некогаш сме ја спомнале можеби темата, меѓутоа само обширно, ајде сега да се концентрираме на ласерот. Станува збор за најиновативен, најдобар ласер во светот, така? Да, и можем да кажем дека резултатите од овој ласер се потврдени дефинитивно од нашите клиенти кои доаѓаат со години, затоа што ласерот Lumenis Lightshare е америчкиот ласер што го работиме веќе 6 години, мислам, од прилика 6. Така да има многу клиенти и намерно ги споменувам годините кои што го работиме ласерот, затоа што има многу клиенти што еднаш за секогаш си го решија проблемот со влакната и веќе поминат подолг период за да се види дека навистина резултатот е траен и дефинитивен и е врвен. Значи, Lumenis Lightshare е компанија која што го даде до сега најдобриот ласер во светот. Тоа е диоден ласер кој има најдобар резултат за отстранување на бели, светли и црни, темни влакна, значи сите бои, а исто така и за секој тип на кожа. Така да од 3 до 6 третмани од прилика кои се изработуваат на 2-3 недели повторувања, се отстрануваат влакната несакани за секогаш на лицето или телото, се едно кој каде има потреба. Само не се работи регијата околу очите, значи на вегите и нормално кај вратот, кај жлестите. Тоа е тоа. Така да, тоа што би рекла за овој ласер е дека дефинитивно ние претходно имавме и други типови на ласер, како што се појавуваа во текот на годините наназад, нели, колку што и ние постоиме 25 години, но сепак ова е нешто што го е дефинитивно најдобро и во представува револуција, верувам. Представува револуција и навистина во однос на влакната представува најдобар лазер во светот. Така, од 3 до 6 третмани, дали тоа е индивидуално или зависи од тоа кој дел се третира, која регија, или за колку станува збор потемни, посветли влакна? Сето тоа делува во однос на бројноста на третманите, дали ќе бидат од прилика околу 3 или ќе бидат околу 6. Значи, но јас го кажувам ова како еден просек кој го покажуваме како за да може едно, да се заокружи и да се направи. Да, како едно сознание, нели, од овие 6 години колку што го работиме, еден просек би рекла дека е тоа. Кај зависи, сепак е индивидуално. Бојата на кожата, пигментот на кожата делува на самиот резултат, како и бојата на самото влакно. Но она што е резултат, како прв резултат од првиот третман е 50% отстранување на влакната за само првиот третман, а потоа остатокот за тие неколку третмани понатака. Затоа што и самото влакно има неколку фази на раст и важно е, затоа и се дава како не растат сите влакна во исто време. Не растат во исто време. Тие што ќе се најдат во тој момент кога се прави третманот во корен, се уништуваат за секогаш. Затоа е и потребно повеќе пати, затоа што може би тие остатокот нема да бидат во корен и последователно се уништат. Она што е важно, што многу клиенти имаме што веќе не се вратиле за овој третман да го повторат, значи тоа што е сите ги мачи дека нема да се повторат на тоа место кај што се изработени. И тоа што би сакала да го напоменам дека овој период во годината е најдобро време за да се започне. Ние направивме исто така промотивни пакети, затоа што и овие месеци се месеци, да кажем, овие месец на промоции од секакви третмани и многу погодни и поволни пакети.
но во однос на ласерот навистина направивме повеќе комбинации кои што верувам дека секој ќе сака да се ги отстрани несаганите влакна за секогаш. Така, оние што размислувале се двумеле, сега има можноста да го направат третманот. Што е она што најчесто прашуваат луѓето? Што е она што би требало да го знаат? Има ли нешто што не треба да прават пред третманот? Во однос, например, можеби некој има почувствителна кожа, има ли некои такви препораки за она што не треба или после третманите што не треба да се прави? Па се разбира, нели, кога се работи со ласерот, кожата треба да биде без некоја гребаница, без рана, нели, сепак да биде чиста и здрава во тој момент. Друго што може да се каже, ние го објаснуваме тој момент како треба да се третираат влакната пред самиот третман или пак тука ќе го направиме тоа. Така да нема ништо посебно околу тоа, затоа што како што споменав, нема одредена група на кој делува овој ласер, туку е баш на повеќе, за сите. на сите. Верувам и мажи го прават третманот. Се разбира. Може би регијата на лицето што им пречи или на одредени делови од телото или рацете. Значи, зборувам воопшто и за жените и за мажите, за секаде. Станува збор дека неколку пати веќе го споменавме она трајно отстранување. Станува збор на вистина за трајно отстранување. Потребно ли е поодреден период на животот, по неколку години повторно да се повтори третманот или станува збор на вистина за на истото место нема да има потреба, затоа што е трајно отстранување. Еве и 6 години не се малку за да се забележи. Воопшто сите клиенти што веќе го направиле третманот на одредени делови, веќе немале потреба таму. Можеби да посакаат на друга регија да си направат, но така да затоа и велам дека таму каде што ласерот поменал веќе нема така, потреба. Затоа што верувам дека тоа е најмногу што ги интересира сите кога станува збор за трајно, дали буквално навистина значи трајно отстранување. Тоа е многу важно, ќе имаат можност гледачите во текот на разговорот да видат зашто станува збор за каков ласер и верувам дека некои што размислувале таа можноста да ги искористат пакетите. Ти благодарам, Мелина, за разговорот. Благодарам и на вас. Ако сакате да внесете малку шаремило во сивите зимски денови, во вашиот аутфит вметнете хулахопки во боја. Хулахопките ќе направат да ви биде потопло, а и ќе изгледате шик во класична црна комбинација со контрастна боја. Денес хулахопките во боја не се само за излегување, туку напротив, можете слободно да ги прошетате и на работа. Всушност, секоја комбинација со која било боја хулахопки, освен црната, е успешна комбинација. Освен успешна комбинација, хулахопките во боја даваат и посебна моќ и самодоверба на девојките кои ги носат. Сепак и тука постојат граници кои не треба да ги преминувате. Хулахопките ви даваат слобода и прават весели модни комбинации, но никако не треба да носите хулахопки во повеќе бои ако сакате да бидете сватени сериозно. Се мисли на оние модели со цела галаксија копирана на нив или леопард дизајни. Од друга страна пак треба да дозволите на правилен начин хулахопките да бидат главна звезда на вашиот аутфит. Облечете се едноставно, не носите никаков принт, избегнете текстури и одберете дебели хулахопки во впечатлива боја. Уште нешто многу важно. Хулахопките во боја треба да бидат нетранспарентни и несјајни. Прозирните изгледаат премногу секси за на работа, а изгледаат ефтино. Хулахопките во беж боја се веќе видени и издодевни. Обидете се со окер или жолта боја која ќе даде забавна нота на целиот аутфит. Какви да одберете, носете ги сигурно и со стил. И најважно од се е во нив да се чувствувате урбано. Се надевам дека ви беше доволно интересно за да не следите до самиот крај. Ако е така, гледајте ни наредната среда, 21 часот на Skynet во среда. До тогаш останете урбани.